Човек без својства, политики на маргините е темата на првиот дел од годинешниот КРИК фестивал за критичка култура што почнува денеска и ќе трае до 22 јуни. Четвртото издание на КРИК ќе се одвива како процес низ неколку етапи во годината, информира организаторот Контрапункт, Асоцијација за развој на критичка теорија, социокултурен активизам и современи културни практики. Фестивалот официјално ќе биде отворен утре вечер во 19 часот и 30 минути во Националната галерија Чифте Амам со предавањето на Нейтан Браун, професор по англиски јазик и управител на Центарот за проширена поетика на Универзитетот Конкордија во Монтреал, Канада. Вечерва пак од 19 часот и 30 минути во Кафе Кино Котур, како бонус содржина во рамки на програмата Критичко читање низ филмови, ќе биде прикажан филмот Јас бев дома, но, во режија на Ангела Шанилек. Човек без својства, политики на маргините пак ќе ги спои различните дискурзивни, уметнички, општествени, активистички и политички практики, низ кои ќе се обиде критички да ги истражи и презентира алатките, размислите и дејствувањата, преку кои ќе можат да се создадат новите текстови на културата и уметноста, велат од Контрапункт.